овој случај. Случајот со екс-премиерот Артан Груби. Значи, поврзано со лотарија, со набавките. Ајде да речеме дека ова се двата најголеми случаи врз кои оваа актуелната влада или ВМРО-ДПМНЕ ги конструираше наративите против поранешната влада. Двата случаи, едниот овој се распрсна, против Груби не знаеме до каде е, но со тоа што господинот Груби онака со насмевка се врати во Македонија доброволно и остана во домашен притвор покрај сите тие милиони за кои И сега вика дека никој не зборува за И никој не зборува за него, дали седи дома, дали не седи, можеби седи, не знам, но важно е дека двата случаи за сега се релативизира скроз, онака што се вели. Така да сигурно дека нема да биде ова некаква, нема да биде ова во насока на борба против корупција, туку во насока на политички пинг-понг, како што вели, што е, тоа е дефинитивно.